Ово видео ќе се потрудам да ви ги објаснам основите што ќе ви требаат за Photoshop со вашата работа со 3ds Max. Првата работа со отворање на Photoshop ми требало да го добиете нешто слично на ово. Имено ако работите на истата верзија како мене, ќе имате нешто слично, ако е он ќе имате исто, а ако се работите на некоја постара верзија, ќе биде горе-доле истото, само што ќе биде со посветло скин. Прва работа што ќе забележите, че има да отворите овај прозор, е дека од оваа страна, значи од левата страна, имате алатки. Горниот дел, како повеќе ке сите програми, имате File, Edit, Image, Layer, значи тоа ви се drop-down менијата, каде што ќе ги најдете сите алатки, а од десната страна имате повторно некои прозорчиња со опции. Да почнеме прво од најосновната работа. Значи, за да почнеме да работиме на било кој проект, мора да ја прво да одиме значи во файл и кликаме на New. Ако кликаме на New, првото нешто што ни дава е Name. Значи може да како сакаме да го именуваме, што не е толку многу битно, бидејќи кога го снимаме, пак може да го сменеме името. Ама е, за овај случај ќе откръстаме тест. Е сега, наредна работа што ни замолува е, односно ни кажува или не питува, е која сакаме да биде резолуцијата или големината на сликата што сакаме да ја правиме. Имено, имаме тука width или широчината и height или височината на файлот. Имајќи предвид дека, значи ово е 2D, а не 3D, имаме само две вредности. Ово може да биде представено пиксели, или може во инчи, сантиметри, милиметри, поинтс, пикаси или колени. Ја оставаме сега за сега за пиксели. Наредната работа што ја гледаме е resolution или пиксели пред инч. Ово најчесто ви е барем представено на повеќе места како DPI. Значи, ако составено на резолуција 300, се ваде доста квалитетни слики. После тоа, доле имаме Color Mode или RGB Color, Grayscale, Bitmap, CMYK Color и Lab Color. За најголем дел од работата, ќе работите со RGB Color, со 8 битни бои, 16 или 32. Имате Background Contents, дали сакате да биде, значи позадината, дали да биде бела, дали да биде транспарентна или бекграунд да си има боја. Ќе оставам да биде бела, па ќе објасниме после тоа како и да го промениме. Со кликање на ОК, значи ние добиваме една работна површина или работна површина која што може да работиме за имиџ. Е сега, да погледнеме што може се да прави. Од оваа страна, како што спомнавме, се наоѓаат алатките за работа. Е сега, првата е Move Tool. Моментално, значи како што самото име се кажува, Move Tool или скртеницата V е за помрдување на работи што ги имате у вашиот... Значи, со Move Tool можете автоматски да ги помрдувате сите работи што ви се наоѓаат на вашиот работен файл. Моментално имаме бела позадина, значи немаме нешто што работиме, ама ќе погледнеме по наредните некои примери. Значи, од него имаме едно Rectangular Marquee Tool или една М буква, тука притискаме. Ова ви е за означување, значи алатка за означување или селекција. Еве сега, например, ќе вземам и имам ставена јас една мапа и ќе отворам. Значи, ово е една мапа што може да се користи за ако ви имале ви некој под, сакате да го направите во 3D да го користите како текстура, може да ги импортирате и да го доработите у Photoshop. Еве сега, например, гледаме со селектирањето на овие марки Tool, селектираме некој дел и со кликањето на Move, значи може тај дел да го преместиме на друго место кое што ние посакуваме. И сега, со кликањето на
практически гледаме се го поместива. Мада, ово не е най-убав начин, заради тоа што гледаме дека останува тука бела коцка, на вај дел имаме коцката префрлена. Значи ќе притиснам Ctrl Z, за да го вратам назад. Е сега, кај Photoshop работа малце по-различно, заради тоа што со кликање на еднашка на Ctrl Z се враќа само еден чекор. Сега колку пати вие да навраќате назад, со Ctrl Z само еден чекор ќе фаќа. Затоа, ако кликнеме, значи Ctrl плюс Alt и на Z, тоа враќаме повеќе чекори на назад. Значи, како за разлика од другите софтвери у кои што Ctrl Z враќа назад еден чекор, у Photoshop само еден чекор може да вратите с Ctrl Z и тоа е се. А ако притиснете Ctrl Alt и Z, можете повеќе чекори да се навратите на назад. Е сега, исто како кај 3ds Max, гледаме дека во долно на кјоше имаме едни мали кострелки. Значи имате истата улога, значи го кликнеме и задржаме, излеват ни допълнителни алатки. Еве, например, со кликање на тоа правото имаме значи Rectangular Marquee Tool, значи тоа беше начинот на селекција. Под него имаме Elliptical Marquee Tool, значи ако отпуштаме сега маусо, ќе селектираме ова. И сега гледаме дека е истата, значи како начинот само за селекција е променет. Е сега, уште еден штос, значи кога се селектира. Еве, например, ако одиме вако, добиваме некоја елипса. Но, ако сакаме да добиваме перфектен круг, со задржување на копчето Shift, значи го држаме Shift и правиме селекција, во тој случај добиваме кружница со идеален радиус. Значи радиусот е исти. Значи немаме некоја елипса, тука имаме перфектен круг. Истиот принцип, значи ако задржаме, имаме Single Row Marquee Tool, значи ако сакаме еден ред само да вземеме и гледаме дека прави една ознака, значи еден ред. Е сега, уште една работа што е интересна за Photoshop да се знае е дека Shift копчето и Alt копчето имат горе-доле кај сите алатки некоја зададена функција. Еве, например, кај селекцијата. Значи, кога имаме селекција, со задржување на Shift, гледаме дека копчето за селекција уште едно плусче се доби. Значи, ако сега го кликнем, јас буквално додавам на селекцијата. Имајќи предвид дека, еве, например, сакам да земам Rectangular, сакам да додавам. Значи, го држам Shift и сега се што селектирам, се додава на селекцијата, а предходното се останува во селекција. Спротивно од него, значи со притискање на Alt копчето, гледаме дека тај плюс сега се променил минус. И сега се што ќе селектирам, уствари ќе го ваде од претходната селекција. Еве, например, гледаме дека со тоа сум некоја селекција на тоа. Еве, сега ако кликнам Delete да избришам се што имам селектирано, нема ништо да се деси заради тоа што ово не е основниот леер. Аме бе, значи ако кликнам на Delete, гледам дека се што сум моментално селектирал, се се избришал. Ќе го вратам назад, значи Ctrl, Alt и Z, за да вратам назад. Натаму да погледнеме кои други ги имаме алатки во Photoshop. Под него имаме Lasso Tool. Значи, ова Lasso Tool се користи за правење на селекција со кликање. Значи кликнеме и држеме. И тоа каде го држеме, ова направи една селекција. Еве, например, сакаме ние да ги селектираме дадените камења. Правиме селекцијата, доаѓаме до почетокот и отпуштаме. Гледаме дека сето тоа каде што не било ласото, се направило една селекција. Со мув копчето, значи пак може да мрдаме целата таа селекција. Истиот принцип, значи работа и Polygonal Lasso Tool. Разликата помеѓу овие двете е тоа што додека на оно првото моравме да го држеме копчето, тука само одеме од точка до точка и правиме селекција. Значи не мора да го држиме копчето за да завршиме селекцијата, него само кликаме
каде да сакаме да направиме допълнителна селекция. Е сега, на работа. Пак ще трябва да запамтиме или да я запишете, можете. Ако кликнете случайно някъде, където не сакате, значи да имате селекция, можете много лесно да се вратите назад с притискание на Backspace копчето. Значи с Backspace само вратите един чекор назад в селекцията. И гледаме, значи когато дойдеме веке до почетната точка, гледаме ласото, мало се появи на крупче, значи да затворя селекцията. Кликаме там и селекцията е затворена. Значи това беше Polygonal Lasso Tool. Под него имаме Quick Selection Tool. Е сега, и ово е доста интересна опция. И причината за това е например, начинът на който ще работи. Кликаме тази опция. И сега, все що ги кликнеме, значи ова алатка ги взима примесите на боя. Значи, ето, кликна тука, също е от тази боя, она е селектирана. Гледаме дека целият камен се селектира. Кликнеме на земята до него, също е от тази боя, близко до центрираното место се селектира. Ето, гледаме како каменът малце по-малко се селектира. Ето, например, може да го задържаме и да одиме само и да селектираме. Значи, буквално като да боиме връз текстурата. Е, гледаме како иде тоа скоро малце по малце. И сега сме значи добиле некоја селекција на многу полесен начин, отколку како да одевме предходно како со ласото. Е, сега, значи исто, на истиот начин, како што пред малце го спомнавме со Shift и со Alt, исто имаме и тука. Гледаме со кликање на Alt, плусчето у центаро на круго се променува, значи од плюс стане минус. Кликаме и сега правиме деселекција на се што сме кликнаме. Значи, кликаме, направи се деселекција. И сега у овај случај, значи, ако кликнем Delete да се тръгне се што е селектирано, гледаме дека се што сме селектирале се брише. Враќаме назад. Тоа беше за значи за Quick Selection Tool. Е сега, под него имаме едно Magic Wand Tool. Ово е малце по-различно, ама горе-доле работат на истиот принцип како предход. Ама шо е оно што го прави различно? Епа сега, предходната алатка беше кога кликнеме на некоја боја, също е у близина на таа боја е селектирана. За разлика од тоа, оваа алатка работа на цела слика. Значи, се што е селектирано со оваа боја, значи ќе биде например, сега кликнаме на камено, се што е селектирано у таа боја, у тај камен, се селектира. Арно, ако кликнам јас на површината на овие камени и ги додавам само у вредноста, гледаме дека селектирам и се што е у таа боја. Е, целата слика, каде што не е камен, у ствари се селектира. Со Delete, може да го избришам тоа и останале ми гледаме само камења. Ово е, например, добра работа да се знае, ако, например, сакаме да направиме мапа у која што ќе ни треба да биде опасити мапа црно-бел. Значи, сакаме некој дел да се гледа, сакаме некој дел да биде прозирен, селектираме делот што сакаме да се да биде прозирен, на овој начин, и го бришеме, и останува не само дел што сакаме да се гледа. Ама ќе вратиме назад. Окей. Значи тоа беа двата начини на селекција. Под него има горе-доле едно универзално едно универзален тул или латка, односно Crop Tool. Горе-доле на сите ни е јасно, дека кога сакаме некој дел да го исечеме од сликата, можеме само со Crop. Еве добиваме едно прозорче што ни кажува каде ќе биде селектирано. Со кликање на Enter ние ја потврдуваме и еве. Значи сликата сме ја намалиле на тоа прозорче. Значи тоа ви е Crop алатката. Под него имате Eyedropper Tool. Значи истиот начин, значи како што беше понапред со во Max, каде што сакаме да одбереме боја, еве, истиот принцип, значи кликаме и со тај Eyedropper ја погодуваме бојата.
Значи исто како што беше за материјалите во Max, во Photoshop го имаме истата алатка. Значи само да ги погодуваме боите. Гледаме дека во примарната боја или во овој дел се променува бојата во зависност од тоа што кликаме ние. Значи каква боја наместена со eyedropperот, таква стане бојата во primary color. Е сега, надолу имаме под него Spot Healing Brush. Оваа алатка е интересна заради тоа што се користи кога сакаме, например, некој дел да го излечеме. Што значи тоа? Ако кликаме на овој дел и повлечеме сега навака, оно пробува со неговите алгоритми целиот тај дел да го израмне, значи да нема некои нерегуларности. Со тоа гледаме дека дури и на некој начин си копира и гледаме сега како од двата камена се поделија и стана еден камен. Еве, значи ќе зумираме на овој дел повеќе. И сега, ако вратам назад, ќе видиме која разлика ја прави. Значи, од ово со Healing Brush, еве, тука, например, на овај горни дел се селектира која големина да биде. А истото ово може да го добиете и со кликање на десен клик. Значи, намалуваме сајза, за да биде поголеме. И сега кликаме тука и е, на целиот овај дел сакам да биде излечен. Гледаме дека го порамнува малку по малку. Значи тоа е Healing Brush. Подолу под него имаме Brush Tool. Значи, ова е типичната четка за цртање. Е. Исто под него имаме и Pencil Tool, значи тоа е за повлекување на линии. Е, сега да видиме што е Brush Tool. Значи, Brush Tool, е, пак ќе земеме само по-голема да земеме четка да биде. Со кликање на копчето, значи ставаме само боја. Буквално како спрей да имаме. А таа боја не зависи од примарната боја што ни е наместена. Значи, ако сакаме да имаме, например, жолта боја, бираме жолта, обојуваме и добиваме. Враќаме назад, да видиме кои други ги имаме опции. Clone Stamp Tool. Ова е доста интересна алатка. Зашо интересна? Епа, со тоа што користејќи ја ваа алатка, може да земеме определен предлогодено место и да го клонираме на друго место. Начинот на кој што работа е ово е со задржување на Alt копчето, значи кликаме прво на местото од каде што сакаме да клонираме. Значи, држиме Alt, кликаме, еве наш кликнато е, и сега отпуштам го Alt. На наредното место каде што одам, гледам по каде што ќе притиснам, се променува целата слика. Имено, гледаме дека се копира од предходниот дел. Значи, каде се движи малото кршче, еве, се гледа на каменот од лево, моментално гледаме каде што се наоѓаме врз центарот, копира и на десната страна се прекопира целата. Значи, еве, гледаме со враќање на Ctrl Z, гледам разликата која е направена. Е сега, наредна е History Brush Tool. Значи со ова може да ги видиме кои се сме ги користиле четки. Под него имаме Eraser Tool. Как, ова е буквално гумичка. Значи буквално со гумичката може да бришеме. Еве гледаме, избришаме една линија, избриш. Е сега, може значи да ја контролираме и колку ќе биде јачината на таа на тоа бришење. Еве на пример ако ставам 35%, ќе видиме дека центарот ќе биде избришан, мада од страните имаме оно благо, значи префрлување и не се бриш. Значи првото горниот дел е големината, долниот дел е јачината. Ќе вратиме повторно два чекори назад и да видиме што имаме наредно. Наредно е Paint Bucket Tool. Значи со користење на ова, на оваа алатка може буквално да обојуваме. И еве, значи
кликаме врз сканери. Секој пат кога ќе кликнеме, принципот на работење на Paint Bucket Tool е бојата врз која што кликаме ќе биде заменета со примерната боја што сме избрале у Photoshop. Ева ги гледате. Се што е у таа боја станува жолто. Добро, враќаме на назад. И еве, вртиме се до проблематиката што може да не се деса. Именно Ctrl, Alt и Z има определен број на чекори што може да не наврата на нас. Значи, ако веќе да направиме повеќе чекори од тоа, без разлика колку пати да притискаме на Ctrl Z, Ctrl, Alt и Z, не може да се навратиме и сега овие двата наши камења ќе останат жолти. Односно четирите камења ќе останат жолти. Ама не е проблем, ќе се снајдеме. Е сега, наредното, односно пред да отидеме на наредното, да објасниме дека со задржување на копчето, освен Bucket Tool, имаме и Gradient Tool. Gradient Tool е опција во која што имаме опција да, односно алатка со која што имаме опција да правиме транзиција на бој. Именно, кликнеме сега под една права линија и кликнеме, добиваме една транзиција на бој. Значи, одиме од примарната до секундарната боја. Значи, примарна боја е бојата што се наоѓа во првото квадратче, секундарна е долната под неја. Тие може да бидат променети со, ево, ако кликнеме тука на оваа опција, значи на стрелката што е горе-доле, значи може да ги променеме местата на примарната и секундарната боја. Но, не е тоа моментално многу битно. Што е битно е да спомнеме една друга опција, дека оваа Gradients Tool има исто така опција, ако кликнеме на најгорниот дел, значи некои пресети. Првиот пресет е да оде од примарна до секундарна боја. А вториот дел е да оде од примарна кон празна. Значи имаме една транзиција во која едниот дел, значи кога што почнува е жолт, а понатаму е продолжува во една празна боја. Исто така може да го променуваме начинот на работа и е со кликање на радијална. Чува е добро за правење на флеер или глеер. Исто така може да го промените начинот на angle gradient. Значи под агол да доаѓа. Имате значи, тоа се се различни начини на работење со градиенту. Кои што ако се комбинират, може да се добиват многу различни ефекти. Наредното ни е Blur ефектот. Blur е уствари исто така како што гледавме како кај Motion Blur, значи со користење на Blur ефектот, гледаме дека се заматуваат деталите на сликата. Значи, држеме и одеме лево-десно. И значи исто како да имаме гумичка и со мал со бришење, значи не го бришеме, туку само го заматуваме крајниот ефект. Враќаме назад, бидејќи не ќе да биде заматено. Океј. После тоа, значи имаме Dodge Tool. Со користење на овај додж, гледаме дека се буквално осветлува на еден начин сликата. Имаме, например, некој дел каде што е многу темен, со користење на додж, значи може само да се осветле дел од сликата. Еме, гледаме дека горе-доле ни дава иста јачина на светлина на сите камења каде што ги фане. Е, сега, интересната работа со Dodge Tool е тоа што ако се нанесе повеќе пати на една иста површина, повеќе пати ќе осветле. Еве, например, на овај дел сакаме да го осветлеме. Поминуваме неколку пати со Dodge. И сега, ако поминеме уште еднаш, значи се осветлува за дополнителна нијанс.
Ако сакаме повторно да го осветлиме, значи поминуваме трет пат и се осветлува за уште посилна нијанса. Значи, ово е добар начин, ако сакате, например, на некоја ваша мапа, која што сакате да ја користите за specularity map, да го појачите нивото на светлина, може да го направите со оваа лапка. Ќе вратам назад. Некако чека. Наредно имаме за буквално текст тул. Значи со кликање на текст тул, значи кликаме и можете слободно да додавате текст. Значи секој требало да ви биде јасно со користење на Word или било која друга текст апликација ги имате истите опции. У горниот дел значи бирате кој сакате да го имате текст на кој да биде принцип на проблем, значи regular italic bold или bold italic. До него имате големина на тексто и имате начин на пишување, значи sharp, crisp, strong или smooth. Или да, значи со move tool може да го поместуваме каде сакаме. Наредно е path selection tool. Значи со кликање на path selection, значи може да избираме одредена патека. Моментално во не ни е потребна, ама ќе видиме натаму ќе има опции да се користи. Е сега. Наредната работа што ќе ни биде интересна е користењето на Rectangular Tool или Rounded Rectangular Tool, Eclipse Tool, Polygonal Tool, Line Tool. Значи овоа се се алатки за цртање. Значи со Line Tool најнормално се цртат линиички. Истиот принцип, значи како ке буквите. Горе контролираме која да биде боја, контролираме колку да биде дебелина, контролираме каде се ке се новиња. Ќе вратаме назад некако требат. Ќе кликнеме на Rectangle Tool, значи ево, добиваме квана селекција. Е сега, може, например, Fill да му ставиме да нема. Може да биде еднобоен, може да биде двобоен, па да му одбираме кој да има Fill или било што. Еден пример, ако ставиме да биде 0, тогај нема ништо. Арнаме имаме една селекција. Селекцијата ќе може да береме да биде со боја. Пример, може да му одбереме оваа боја, да биде селекција. И сега, строукот ќе биде црвен и значи гледаме ги. Се што селектираме, сега ќе биде црвено. Брешеме ги тие. И на крај доаѓаме до последните две опции од страната, значи Hand Tool. Значи оваа ви е ставена нешто слично како Move алатката. Значи, само со која што не може да мрднеме, е например со Move ја мрднеме целата слика, додека со Hand алатката у ствари може да ја мрднеме само сликата. Значи, ако имаме сега, например, уште една слика, значи, ќе ставаме Layer via Copy, значи да направиме нов Layer, ќе го објасниме сега начин на правење на леери. И сега, со мрдање на во, може да ја помрднеме, а и со раката, може да ја помрднеме. Исто така, под него, значи, го имаме и Zoom алатката, или гледаме со кликање на зум може да зумираме колку сакаме по длабоко, но со дрожењето на Alt копчето значи одзумираме и се враќаме на сега. Една работа што е убава да се знае дека ако сакаме да се навратиме и да имаме сликата на full screen, значи како што не беше претходно, може да отидеме врз малата ракичка, значи претходното што беше Hand Tool, и да кликнеме два пати врз неа. Со два пати кликање на раката се навраќа viewport-о назад како што беше. Еве, например, сега значи ако селектираме малце подлабоко и сега со раката може viewport-о да го мрдаме лево-десно. А ако сакаме да го ставиме на full screen да биде, значи два пати кликаме врз неа. Тоа беше тоа што сакавме да објаснеме за левата страна или тулбарот. Сега во